61 година блескава новинарска кариера одбележува најдобриот спортски новинар Кирил Манев од Штип. Апсолутниот авторитет го стекна со неверојатен професионализам, ентузијазам и желба секоја информација од спортот да биде под негова контрола. Како тоа му успевало некогаш, како сега на неговите 76 години, впрочем, како започна приказната? Ова приказна започна 1962 година, кога редакцијата на Весникот Спорт ме избра за дописник од Штип. Значи на 15 години станав дописник на Штип за редакцијата Спорт. Впрочем, го засака спортското новинарство веднаш по средбата меѓу Брегалница и ОФК Титоград 1963-64 година. Интересно е кај тебе што се ногеше оному каде што другите не можеа ниту да предпостават. Секогаш ја имаше ексклузивата со тебе. Па да, ја имав ексклузивата со мене затоа што постојано бев на местото на настанот, на спортските надпревари. И по тоа ме препознаваа и спортските работници, пријателите, и ме бараа, постојано ми известуваа кога се одржуваа спортските настани. Во периодот кога во Штип успешни беа сите спортски клубови, често се случувало Кирил Манев дома да не се врати долго. Јас не знаев за замор. Впрочем, од еден ден сам вршил многу преноси. Од спортот, од борењето, од ракометот, од бојката, кошарката. Имаше денови кога во еден ден вршев неколку преноси. Посебно ми се интересни беа преносите од фудбалот и борењето. Впрочем, Радио Штип беше првиот медиум во Македонија кој вршеше радио преноси од борењето. Негови спортски миленици остануваат и понатаму Брегалница и Балканец. Да, тие ми се мои миленици, бидејќи постигнуваа и најдобри резултати во тој период. Брегалница освои 4 титули, Балканец 25 титули и заради тоа бев навистина горд што јас давав придонес за тоа. Неколку години бев и директор на борецкиот клуб Балканец, но и портпарол на фудбалскиот клуб Брегалница. Неуморното дружење со спортот му донесе многу професионални, но и лични задоволства. Кои се неголемите настани на кои присуствувал непосредно? Па можам да споменам еден настан кој ќе ми остане долго во сеќавање, но се однесува за спортски настан во Македонија. Во 2003-2004 година Брегалница играше во втората лига, значи не беше во првата, туку играше со Братство во Ресен. И таму на почетокот, кога влегувавме на стадионот, имаше хулигани кои ги нападнаа фудбалерите на Брегалница. Ги удараа клоци, меѓутоа јас сватив дека нешто ќе се случи и натаму. Останав во кабината, односно во соблекувалната на Брегалница, од каде се гледаше целиот стадион во Ресен. И на полувремето дојдоа хулиганите и во соблекувалната на Брегалница почнаа да ги удираат штипските фудбалери. Јас не го исклучив телефонот, односно мобилниот телефон, и сето тоа одеше на програмата на Радио Штип. Се слушна во цела Македонија, а нашата полиција во Штип исто така го слушаше овој радиопренос и ги алармираше и специјалците. Сите овие дружења му донесеа и многу пријателства со познати домашни и светски имиња. Кој би ги издвоил? Би го издвоил Драгослав Секуларец. Тој можам да кажам дека ми е и сват, бидејќи мојата сестра е мажена токму во фамилијата на Марковски, од каде потекнува и Драгослав Секуларец. Огромното искуство и уникатната енергија на Манев, сите спортски надпревери да ги прави неизвестни и драматични, е се со неговите радиопреноси, а за кои се зборува и денеска. Од каде е сета таа инспирација? Јас знам дека тогаш навистина радиопреносите беа слушани од нашите гледачи, односно слушатели. И заради тоа, тие навистина ме мотивираа така брзо да зборувам кога вршев радиопреноси. И тоа се однесува и за одбојката, и за кошарката, и за борењето. Значи, преносите и во борењето ги правев како да се фудбалски надпревари. И
мислам дека беа одлично прифатени од нашите слушатели. И заради тоа имавме и голема случајност, зборувам за радио Стип. Да, имавте еден уникатен исто така радио пренос на пинг-понг. Да, имав и за, на пинг-понг во купот на ЦЕФ, на Европскиот куп ЦЕФ во салата на текстилното училище во Стип. И се обидов и навистина вршев радио пренос. Мислам дека и пинг-понг соли на тоа што брзо зборувам, можам да кажам дека и пинг-понгот е привличен. Кирил Манев точно знае колку новинарски текстови има напишено, а има напишено многу во животот. Во моментов ја пишува неговата 22 книга поред. Нешто што го нема направено ниту еден новинар. Тоа е навистина, јас инспирацијата ја добивам од самите надпревари. И кога има надпревари, јас ги запишувам сите настани, позначајни настани. И сега, еве, ова 22 книга која е веќе завршена, пишувам за адреналинот, адреналинот на спортските настани во Стип, најчувствителните, најдобрите, најнастани кои останале во сеќавање на стипјани, тие ќе бидат опишени во оваа книга, 22 книга. Да споменам и тоа дека досега реализирав над 3000 радиопреноси. 20.000 текстови имам во дневните вестници и тоа спортски. Сите години од искуство, прашањето за него е кој спортски неуспех за него лично бил најболен, а кој успех го направил најрадосен. Спортски неуспех можам да кажам дека е односот на поединци, особено и спортисти, кои најмногу сум ги афемирал, а потоа ми опутуваат критики. Навистина, малку тоа ме изненадува, значи, тие станале спортисти и од моите преноси, од моите пишувања. Има за некои спортисти сум пишувал и романи, да кажеме, у наводници. Меѓутоа, после сето тоа го забораваат. Најрадосен сум бил кога Балканец 2010 година ја освои титулата на Европската боречка федерација во Истанбул. Има ли иднина спортското новинарство во Штип? Па јас не знам, ама тешко дека може под вакви услови да се работи. Гледам дека навистина нема млади, нема заинтересирани. Јас постојано сум на стадионот, на боречките надпревари и на сите други спортски настани. Меѓутоа, не гледам новинари, не доаѓаат новинари. За Кирил Манев се вели дека е дописник на сите медиуми во државата, бидејќи буквално има работено за сите, но секако, најголемата љубов за секогаш му останува Радио Штип.